إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه لا إله إلا الله لا Prva причина зошто луѓето посегнуваат по харам, по харам за работувачка. Вика адамул хауф вал хајау мин Аллах. Прва причина, вика што луѓето ќе го изгубат стравот и срамот од Аллах азза ва джалла. Кога луѓето ќе го изгубат стравот од Аллах и срамот од Аллах джалле джалалуху, тогаш луѓето не бираат средства. На кој начин ќе дојде до средства, до пари и слично. И денеска токму во ова време е време кое го најавил пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем во хадис Бухари, време кое го прецизирал, го објаснил, го најавил, дал сигнал пејгамбер алейхи селлем, јати ален наси заманун, ќе дојде време за луѓето. Ла јубалил ел меру ма ахаве минху, ќе дојде време за луѓето кога човекот нема да го засега, нема да го тангира, нема да го грижи. Како ќе дојде до пари? Како ќе дојде до имот? Како ќе дојде до богатство? Ма ахаве минху амин халалин амин харамин, раваху Бухари, нема да го тишти, грижи совест како да дојде до пари и до богатство, дали по пат на халал или по пат на харам. Ова го реков пегаме со селем пред 14 и пол векови. И денеска овој хадис на пејгамбер со селем наоѓа вистинска примена, чиста вистина дека тоа е така. И затоа вели Аиша радијаллаху анху, Аиша радијаллаху анха, Аллах нека биде задоволен со неа и со нас, вели иннакум латагфилуна ан афдалил ибада ал варау. Вели Аиша, жена на пејгамбер со селем, вика вие го занемарувате највредниот ибадет. Вие го занемарувате највредниот ибадет. Ал варау. А што е тоа? Богоплашливост. Што значи богоплашливост? Да оставиш нешто што има шубе плашејќи да не е харам. И кај афдалул ибадет, највреден ибадет. Та не велим највреден ибадет. Секако дека намаз, пост, тие си ибадети вредни, тие се столбови, диреци на дира, на верава. Ама вели Аиша, како ќе биде вреден намазот ако твојата облека е харам, ако твоите джепови се исполнети со харам, ако твоето месо е пораснато со харам? Куллу джисмин небете мин харам феннару аула бихи, рекол пејгамбер со селем, секое парче месо, секое парче месо кое ќе никне од харам, како ќе никне? Значи се храниш со харам и телото се развива и расте, фенару аула бихи, најпрво што ќе прави огнот, него ќе го гори. Огнот, најпрво него ќе го гори. Во друго место, постои еден хадис, кој не сме го потврдиле, бидејќи верава бара потврда, аргументи. И ако нема аргументи, секој ќе дојде и ќе зборува што ќе му текне од памет. И затоа е многу важно човек кога зборува за нешто да има аргументи, било од Куран, било од Сунет, не од памет, не од нему како му пасира и чеј му е. Постои едно предание дека пегамбер со селем рекол: "Меништара фаубен, кој ќе купи облека? Кој ќе купи алишта од 10 дирхеми?" Значи тогашни пари кои постоеле во време на пејгамбер селем. Кој ќе купи од алишта облека од 10 дирхеми? Еден од тие 10 е по харам, пат заработен. Значи еден дирхем
od tije 10 je zaraboten na haram. Nema da mu se primi ibadetot, nema da mu se primi namazot, se dodeka klanja so ta obleka. Od tije 10, 9 halal, jedno haram, nema da mu se primi ibadetot, namazot, robuvanjeto na Allah dželle dželaluhu, се додека едниот од тие 10 е харам. И затоа многу е важно, ако сакаме да не биде примен намаз, да не биде примен аджилок, да не биде примен целиот труд кој го правиме во име на Аллах Джелле Джелелху, да се издржуваме, да живееме, да заработуваме со халал, со оно што Аллах го дозволи да го пропишал. Дојде еден асхаб кај пејгамбера саллаллаху алейхи ва саллем, му рече: ја Расулаллах, му рече: Божи пејгамбере, од Аллаха ен јаджалени мустаджабе даве. Рече Божи пејгамбере, Саад ибн Аби Вакас, му вели на пејгамбера саллем, ка Божи пејгамбере, направи дова на Аллах, моите молби да се примаат и прифаќаат кај Аллах джелле джелалу. Што те пејгамбер, ој асхаб, бара од пејгамбера, пејгамбер да направи дуа на Аллах, што ќе се моли Саад ибн Аби Вакас ради Аллаху анху, неговата дуа да биде примена кај Аллах джелле джелалу. И што му вели пејгамбер саселем? Ја Саад, вика: о Саад, атиб над амека такун мустеджабе даве. От Саад, сакаш да ти се прими твојата дуа? Да. Атиб над амека, храни се, живеј со халал. Сакаш да се прими намаз? Сакаш да се прими дова? Храни се со халал. Бидејќи харамот прави да не осетиш лезет ниту во дерс, ниту во намаз, ниту во слушање на Куран, ниту во одење на аджилак, ниту во правење на кое било добро дело. Харамот не ти дава да осетиш сласт. А што е сласт? Лезет, вкус. Ти кланяш, падни стани. Слушаш дерс, време да помине. Одиш на джилак, авантура, да видиш колка ви згради или што прават таму арапите или слично. Немаш вкус. За да осетиш вкус на намазот, на ибадето, на курано, на дерсот, на доброчинството, атиб мат амеке, храни се со халал, живеј со халал. И затоа е ли пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, رجلنا اشعث اكبر وحديث مسلم حديث صحيح вика човек трнал на пат испрашинет и исцрпен и одејќи по пат ги крева рацете кон небо. Денеска ми ги креваме сите раце. Денеска колку муслмани се молат за Сирија, се молат за муслмани во Бурма, во Африка, секаде добите не се примаат. Добите немаат ефект. Каде е дефектот? Каде е проблемот? Вели пејгамбер саллем, човек оди низ пустина, из прашинет, изморен, исцрпен, ги крева раце кон небо. И вели: о Аллах, бара од Аллах. Ва матамуху, а вели пејгамбер саллем, а неговата храна харам. Ва мелбесеху, неговата облека харам. وَقُضِيَ بِالْحَرَمِ и се храни со харам, живее со харам. Енна јустеджабу ли далик. Како ќе му се прими намазот? Како ќе му се прими добата? Како ќе му се прими бадето на тој? Кој целиот е изволкан, гнасен. Бидејќи харам значи нечисто. Харам значи гнасно, валкано. А халал значи чисто, мирно, спокојно, дозволено. И затоа кога луѓето ќе го изгубат образот, страмот, кога ќе го изгубат стравот од Аллах Джелле Джелалуху, тогаш тие не бираат средства како да дојдат до заработка. Дали попадна халал или не попадна харам. Се кажува пример од Ибрахим ибн Едхем, кој бил, виде го овој пример, Ибрахим ибн Едхем, побожен човек кој живеел во поранешни генерации, бил во Мека и во Мека на пазар купил урми. Кога купил урми, кога ги редел урмите во кесе или во најлон, две урми паднале меѓу неговото кесе и меѓу тезгата. И реко, овие чиви се, негови мои, негови мои, пошто луѓето
Шајтанот има чекори, како стапици и замки, како ги управува луѓето, како ги води, како ги зауздува. И сега Ибрахим летхем и као овие два урми, што се меѓу неговото кесе и меѓу тезгата. Моисе или на продавачот? Не, не, Моисе, така ги земе ги реди во кесе. Моисе, значи овој стално, а, моје, не, моје, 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 во моје, и во моје, во моје джеб. И ги зема тие урми, во кесе ги јаде. Вика, после Ажилок, или после време, доаѓа во Месџиду Лакса. Од Мека во Месџиду Лакса, во Ерусалим. И таму го фаќа сон. И вика, во сон му доаѓаат гласови. Гласови во сон му доаѓаат. Викаат, ово е Ибрахим? Да. Побожниот? Значи, што око е побожен? Што око се моли? Што око кланја? Неговиот тибот не се прима. Ти можеш да се молиш, да се кланяш, да паѓаш на сежде. Цел ден. Ама не му се прима и бадетот. Рекле, зошто? Ти биле како двајца мелеци. Пошто ова, кога сака некој под човека да го упати, да го освести, да го врати, ќе му пушти некој ишарет. Било во сон, било преку од друга страна. Ка зошто? Не му се прима и бадетот на Ибрахим, Ибн Лутхем, побожен човек. Дека бидејќи кога беше во Мека, купуваше урми. И кога купи урми, две урми беа во меѓузона. Па се двоумеше, мои се или не се мои? А на крај рече, мои се ги стави во кесе. Рече, две урми харам. И неговите боди не се прима. Кога се разбуди Ибрахим и Лутхем, веднаш му текна, дека тоа е така. Дека вистина во Мека, кога купуваше урми, две урми, од како го наполни кесето, две урми беа во меѓузона. Не беа ни во кесе, не беа ни на тезга. И на крај рече, мои се ги стави. И се врати, валлахи пишува во книги, се врати од Ерусалим во Мека да го бара на тој тезгаджија, на тој продавач, на тој пазарџија и да му рече две урми да ти ги платам, да ми чиниш халал. И затоа, многу е важно денеска умметов, не уммет, туку ние дома, како родители, како домашини, како татковци или кој било, ако сакаме берекет во деца, ако сакаме берекет во куќа, ако сакаме берекет во ибадет, мора да живееш со халал. И затоа гледаш денеска не слуша деца. Валлахи билеј! Или е да луѓе доаѓаат, оќе не слуша детело. Што да му правам? Не можеш да стаеш наред, ти молиш лево тоа десно. Меѓутоа, дали се праша во живот, ти како си го ранил детело? Како си го ранил детело? Бидејќи не може еден човек, едно дете, или черка, или жена, или кој било, ако не е ранен со халал, тој да биде халал човек. Бидејќи како ги полнело батериите, така и ќе ги празни. Тој што е хранец со нечисто, тој може да биде нечист само. Не може да биде чист. И затоа, кога ќе изгуби срамот, а денес ќе изгубен срамот, луѓето тргнуваат по... تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها